Професор доктор Марија Бојаджиев, кој што е директор на студиите на Американскиот универзитетски коледж во Скопје, е со мене во студиото и секако беше планиран за следната тема после Бубевска, но мала и верзија на термините. Професор Бојаджиев, како сте? Супер. Освен короната, се друго е попотовно. Како тече наставата, сега, јас се разбирах да сме колеги од универзитетот, но да ве прашам, бидејќи вие уште пред година дена, кога може би за прв пат проговоривме во оваа студио, ако баш така, ме држи памтењето, тогаш немаше светот поима, не во Македонија, дека ќе дојме во ситуација да мораме со вакви мерки да се занимаваме и со комплетна промена на наставни процеси, образование и така натаму. Орденовски, како вика... Да се вратиме на местото на злостојот. Значи, што е сега после година дена искуството? Па јас напиша во меѓувреме и многу сум горд. Ај сега, пошто сме тука, викнете ли за две работи, да се пофалиме, после ќе кажем за една работа што вчера ни објавија, сме многу горди од Америка. Значи, во меѓувреме објавив една студија на случај што се вика, и тоа објавивме у Кей Центар у Лондон, што се вика The End of the World as We Know It. Крајот на светот кој што го знаеме. И мислам дека точно тоа се случи. Ние со наставата влеговме во овој друг, на овој друг колосек од 13 март, више ке речев 2019, а всушно се све во овако 2020. Кој знае од кога, да? Кога беше кој знае кога, или па предходниот живот не знае како кој знае да беше кога, што покажува дека човекот е сепак многу отпорно. Добро, тоа е сепак една принудна варијанта, Бојаджиев. Да. Мислам, сепак сите професори од секогаш преферираат, а веројатно и студентите, во еден социјален контакт да ги држат предавањата. Тоа е точно. Од друга страна, па се покажува дека се има и некои своји предности. Ако ја извадиме од, вака да речеме, се разбира, живиот контакт е незаменлив, меѓутоа има некои други предности. Да речеме, сега имаме групи што предходно, веројатно, тешко ќе ги имаме, да речеме, имате во исто време студент од Америка, од Дубај, од, не знам, од Полска, например, имате некој таков микс во групите што предходно беше тешко да се добие. И обратно, овај, можноста професори да предават, ние сега го поставивме универзитетот на начин да можеме секогаш да имаме хибридна настава, односно да имаме дел од студентите да бидат внатре, дел дома или обратно да биде професор надвор, студентите внатре. Така да, Боже здраве, кога ќе заврши пандемијата, мислам дека ќе можеме да интензивираме уште повеќе интернационализацијата, бидејќи се намалува трошење на, па делно и на финансиски средства, но и на време. Вие секогаш е проблем да добиете професор за цел семестар, тоа е невозможно. Сакам да одбележиме нешто друго, за жал поводот е тажен, изгубивме драгоцен колега на Американскиот университет. Професор Вено Пачовски, драг деган. Току од короната, да. Прекрасен човек, еден голем професорски авторитет и навистина таа вест, барем оние што го знаат, сите не растревожи, да бидам на известен начин. Страшно е. Ние, за жал, оваа година имавме три онлайн комеморации. Почна зимата, иако не беше од корона, нашиот драг поранешен проректор, професор Злат Милованович, почина во Америка, во меѓувреме Боголјуб Јанковски од Народна банка, кој беше наш партнер професор, но Вено Пачовски беше со нас 24/7 и стана е жалосно за помалку од 7 дена. Така е. Професор Бојаджиев, што беше добрата вест од Америка? Добра вест, што вчера току добив вест, значи тимот на катедрата за менеджмент, каде што сме јас, колешките Ана Томовска, Миодрага Стефановска и Ивона Милева, значи, имаме дури два чаптера во книга што се вика HR практики во семејни фирми, меѓународно издание, каде што има професори, значи, од Италија, од Америка, од Полска, од Турција, од Холандија. И тоа издание на IGI Global, значи, една монографија што се смета дека обично станува стандард во образование во тој домен, така да вчера беше објавено и сме посебно горди. Скоро две години работевме, да речеме, на таа приказна, така да... Добро, борам да признам дека не ми беше намерата кога ве поканив на овој разговор да разговараме само за Американскиот университет, се разбира и за мала злоупотреба на мислам дека е тоа, не само тоа, туку е апсолутно и корисно. Професор Бојаджиев, значи, живееме во веројатно година која што, барем за овие живи генерации, звучи тотално неверојатно и искуството... Како беше Борислав Пикич, се сеќавате на книгата «Беснило», како станува «Беснило» на хитру аеродром терминал, под терминал, како го зима, да? Значи, ние поминуваме низ година која што, ајде што сите ќе сака да заборават со добри причини, но која што го поремети светот комплетно и ја стави
Меѓу другото и економијата тотално на глава. Сега, не ми е намерата да анализираме тоа што било. На крајот сме на оваа година. Со овие предпоставки околу вакцинирањата и така натаму, полека како да се гледа светло на крајот тунелот, иако и тоа треба внимателно да се земе предвид. Што мислите дека ќе се случува идната година во сферата која што вие сепак најкомпетентно ја владеете? Па сепак ова е тешко да се предвидува, пошто има многу непознати. Да, како што рековте, очигледно почна вакцинација во Британија, вчера во Америка се очекува, мислам, на 23 декември Европската агенција за лекови да одобри, така да сигурно негде во после 36-ти веројатно ќе има некое намалување и од причина со вакцинацијата, од друга страна и временските услови, гледавме како во лето беа многу по лабави бројките од ова што се случува сега, но очигледно најтешкото е овој период, гледате што се случува во Германија, во Холандија, како локдаун прават од сега до таму средината на јануари, така да ќе биде тешко во тој домен, што се разбира сериозно ја закачува или негативно влија на економијата. Како ќе биде понатаму, сигурно нема да биде розово одеднаш. Во најдобар случај да се вратиме на нула успех, бидејќи оваа година завршува со... Ќе може ли за една година да се вратиме на... Нема шанса. Јас тоа го предвидев дека во најдобар... Тоа го објавив кога беше во април, кога беа прогнозите дека сето ова ќе заврши уште летото, кога никој не очекуваше дека ќе трае повеќе од година дена. Па и Европа предвидува дека ќе се врати 2021 на крајот или 2021 во 6 месец, значи ние треба да додадеме уште 6 месеци до година дена, така да за една година нема шанса или бар да се вратиме на позитивна траекторија. Целиот свет отиде ги проби сите плафони на задолжување, бидејќи очигледно и кога не функционира економијата, се разбира дека она што останува се пазарот на парите и позајмувате дојка можете за да субвенционирате функционирање. Една од главните критики на македонската опозиција е именно тоа дека е пробиен плафонот од државна задолженост и така. Кои се вашите коментари, проценки за тоа? Сигурно е пробиен плафонот, меѓутоа кај нас тоа е, како да кажем, точен заклучок на погрешни премиси. Не е битно што е пробиен плафонот. Прво, како обшто дојден до плафонот, сега да не влагаме историски, ние имавме 25% задолженост пред 10 години, зашто обшто имаше потреба да дојеме до 50%? За ништо значено не се... Да, треба да анализираме. Да, сега тоа да анализираме на нас. Меѓутоа, тој плафон е секаде пробиен и прашањето е како ќе се потроши. Мојата критика секогаш беше дека требаше јавниот сектор и тука очигледно имаше искричење во владата, имавте дел, да речеме, може би, ајде да речеме на чело со оваа СДС опција која што и одеше некој намалување, веројатно другите партнери не беа толку, меѓутоа требаше да има малку поголема колегијалност во јавниот сектор во однос на приватниот, кој што е сепак потешко погоден, меѓутоа задолжувањето сегде се пробија и тука нема дилема. И тука да бидам искрен, ако гледате вака поширока, се покаже една од значените капацитети на Европска унија. Се сеќавате на овие големи преговори за буџетот и така натаму, што беа прво за издавање на евроврзница, кога имаше голема разлика меѓу север и југ, меѓу Холандија и Италија, да речеме. Па и последниве разговори каде што Полска и Унгарија да речеме има спротивставен став. Добро, има спротивставен став и на крајот видите колку е тој механизам сепак моќен да се постигнуваат значени компромиси и да се најде заеднички став. Така да тука Европска унија се покажа како неверојатно успешна организација. Колку години ќе го сервисираме ова големо задолжување? Може ли тоа да се коригира за година две или ќе остане да не следи можда цела деценија? Не знам какви се предвидува. Не, добро, тоа ќе трае сигурно подолго, ама уште еднаш да кажам, не е проблем од сега. Сега може да се избега 2-3 процентни поени да речеме над проблемот е акумулирањето и проблемот е кој е на мената. Јас секогаш што го говорам дека мене ако ме прашате, Македонија треба да се задолжува само за една работа, за изградба на инфраструктура и добро за вакви водени ситуации како што беше оваа година. Иначе ние историски гледано више, ја мислам 5-6 години назад имаме годишен буџет од 300 милиони евра што одат за никој не знае конкретно за што, така се мислам одат во јавна потрошувачка, ама некоја значајна промена не видовме, така да сигурно е дека ќе трае подолг период и прашањето од другата страна, прашањето е колку ќе имаме економски раст. Ако имате брз економски раст, тоа може да го искомпензирате значен у разумно време, а ако не ќе потрае подолг. Професор Бојаджиев, да абстрахираме партиската боја на тоа кој е на власт во Македонија и што кој говори во опозиција и така натаму, сепак завршуваме една година тотално воредна и така натаму. Што е вашата конклузија, вашиот заклучок? Како во дадените околности се справивме од економски аспект со оваа година? Кај се проблемите, каде беа влечени инвестицијските потези?
Па добро, јас некаде кога беше во април исто бев гостин во ова студио, го ги објавив тие така да речеме тоа што се мерки што би требало да се направи и мислам дека првата фаза беше одлична, она ургентна да речеме, разбораме некаде во април, потоа продолжи сетот на мерки што еве го гледаме сега продолжува со четвртиот сет на владина помош. Искрено да бидам прилично стандардно, прилично во ред, во оглед... Во дослух со, веројатно, меѓународни... Па токму така, да отприлик е тоа што се правеше помалку или повеќе секаде во светот, поддршка на овие фирми кои што имаат намалување на приходи, кои што отпуштаат и така натаму, и тоа помалку или повеќе функционираше. Оно што јас би сакал, како ќе биде тоа... Минато едно време ке сакав да беше направено, но очигледно не можеше да биде направено во Македонија по други причини. Нас кризата не погоди во една во една лимбо зона, па не беше ни транзицијска, ние немавме избори, немавме влада, немавме собрание 3-4 месеци. Значи во тој период ќе бевме посрекни да имаше повеќе агресивна, како да кажем, полиција на инвестиции или на ефектурање на инвестиции. Искрено да бидам, не можам да разберам за Охрид одам многу често, зашто оној пат стои. Ако е сето поминато како траса, направена она... Ако има и пари обезбедени. Да, има и пари обезбедени, него не може да го сватам патот за Прилеп и Битола, зашто стои. Така да, апсолутно, би апелирал, би советувал до било која влада, се разбира таа што е сега, да биде агресивна во тој дел, бидејќи само инвестицијско трошење може да ја повлече економијата. Не ли ве чуди, сега да кажам на еден изненадувачки начин, може би што, например, банкарскиот сектор е задржа стабилност? Не, банкарскиот сектор е апсолутно броен во Македонија. Ако гледате, едно од моите вака професионални, како да ги кажем, интереси, што не сум, за жал не сум имал можност да ги доволно да се баваме, ефикасноста на јавните, да речеме, непрофитни организации и институции, посебно на, да речеме, државните институции. Така да у Македонија има Народна банка е апсолутно вселена, па онда банкарскиот сектор генерално е многу стабилен и тоа е така од... Дури и со пропаѓање на банка како Евростандард? Па нема, тоа е многу мало во банкарски, тоа е помалку од 2% од вкупната актива и тоа стварно беше од аспект на вкупниот систем ирелевантно, така да тоа нема... Не се должи тоа може би на една, да кажам, стабилност на банкарскиот сектор, на може една преконзервативна политика во располагање? Не, напротив, тука имаше добра политика. Обратно, кај нас банкарскиот сектор, значи, прво да почнало Народна банка, која што 94-5 имаше интензивна, како се вика, ноу-хау поддршка од и од Светска банка, и од... ајде да речеме меѓународни ревизорски куќи, така да се направи политики и процедури и да бидеме искрени, сите политички гарнитури некако ја остава и ја почитува автономијата на Народна банка на страна, така да тоа си функционира без некој проблем, дури и обратно, оној капацитет аналитички што го имаме во Народна банка далеко надминува се друго. Така да тоа, мислам дека имаме изворедно... Значена институција во системот. Да, и банкарскиот систем е добар, не може би толку поради конзервативизам, туку поради плиткиот пазар. Ние едноставно немаме голем пазар, да речеме 2008-2009. Ние немавме хибридни инструменти, немавме фьючерси опции, оние што не прева кризата во Америка кога почна. Кај нас беше сепак тоа со повака стандардни инструменти и тоа си остана стабилно. Кредити, заеми, главно и така натаму, без експериментирање. А и банките се, видете, сепак се дел од, најголем дел се делови од големи меѓународни групации, имаат ноу-хау, таа приказна функционира. Комерцијална е како единствена домашна банка исто се изгради на стабилен систем, така да тоа е апсолутно најздравото ткиво од македонската економија, може би дури и општество. Професор Бојаджиев, Маријан, да ве прашам, бидејќи јас, меѓу другото, уживам во разговорите со вас, јас се разбирам, не сум на ниједа, не сум експерт за економија, ама сум експерт за политичка економија, ако смеам така да кажам. Целата оваа ситуација и ова што досега го разговараме, како ќе се одрази на менталитетот за предузимаштво, како се вика тоа, предприемништво, на овој, би рекол, веќе, може би заради самата криза, се подлагов менталитет на тоа да луѓето чекаат државата да им ги решава работите, да се плаче за се, не знам, цената на тутунот е ниска, ќе протестираме пред владата. Да, немаме работа, не можеме каде да пласираме производи, министерот да дојде да ни вети. Орденовски, вака, како тоа ќе се одрази? Тоа е можеби најголем проблем во Македонија, искрено да бидам. Предходната влада, ако се сеќавам, имаше многу од оние реклами, предприемач ваму таму, и сега ќе кажем една мала анекдота, мислам дека не е анекдота, реален случај што илустрира состојбата. Значи, викаше предприемачто. Еден наш студент добива награда пред некои десетина години за најдобар предприемачки план таа година и добива владина помош, некои, мислам, 10.000 евра. И што тоа си почија некаков бизнес и тоа си работа и така натаму, на тој проект што го добил.
после 2-3 години го сретнуваме, како е оди бизнисот, не вели го затворив. Зошто? Викам, види, он купува овие батерии, па тоа рециклирање, заштита на околина, ама сега донеле пропис, мораш да имаш хала 1 квадрата и 20 технолози, еден машински инженер. Вика, ја тоа не можев да издржам и затворив. Предприемништо треба да се гради системски, не да се зборува само за предприемништо. Ние имаме тука сериозен проблем. Прво, државата е абсолютно државно ориентирана. Еве сега ме прашате за владената помош да се вратам назад. Повторно има една драма што неверојатно ме фрустрира, како еден ден немам работено во државна служба, владата сега дава субвенции за студентите пак на јавните универзитети. Град Скопје дава субвенции за возење во град за студентите на државните универзитети. А каде се приватните? Зашто нашите студенти и нивните родители не плаќаат данок, ја плаќам данок, моите деца немаат право тоа да го купат. Има еден менталитет, државата е тука да ги заштити државните фирми, што беше многу страшен да видам. Еден популизам, многу, како да кажам, дури и, ајде да не употребам пресилен збор, ама малку простачки. Ловење на гласови, просто онака... Па искрен да видам, тој е може би дури оптимистичка варијанта, песимистичка варијанта дека тоа е состојбен општествен свет. Да. Тоа е матрица што тешко се искоренува, да бидеме поштени. Ја има можност, значи, ние сме во тој дел на предприемништо доста вака инкорпорирани кој универзитет, значи, негде 2008-2009 заедно со Берт Вефховен, мултимилионер, кој што беше до мецена на таа организација European Foundation for Entrepreneurial Research, носи во Леувен во Холандија, во Белгија, пардон, не презентираме предприемачки парк. И тоа изгледа вселена, како е направено тука, не знам, виси фанци и така, се тоа се развива. Викам, Бер, добро што не донесе нас тука, ма требаше да земеш министр за економија од Источна Европа, да, која би викала од Источна Европа, моите у Холандија не сваќаат што се случува, колку е отидено тоа напред. Така да, број еден, пазете, ние, никој не е отпуштен од државна служба. Освен партиски политички дошли. Секоја, само се шири, бро. Само се шири, да. Така да ви имате абсолютно и сега тоа го гледаме по студентите, каде и... сакате да работите, а вика од држава. Па, ќе седеш платничка, убаво, да, никој да, не ти да. Отпушти. Тоа се... на времето се викаше радио, не радио, свирати радио, мислам кој. Од прилика таа приказна. Така... Има едно цело време се шири еден сомнеш кон приватниот капитал, се шири сомнеш кон профитот. Не што овој се обогатил, вози вакво ауто, такво ауто. Мислам, тоа сепак потсеќа на едни многу други времиња, требаше во меѓувреме да се смени менталитетот. Да, требаше и тоа веројатно збори за сепак пониски степен на развојот, иначе Марс што многу беше цитиран порано, има една работа кажана во теории на вишок на вредноста, кај што вели капитализмот се базира на завис. Направил Сашо милион, како јас да направам милион да го стасам. Вели примитивниот комунизам се базира на примитивна завис. Направил Сашо милион, пријави го управа за приходи, како да го уништам, што да го направам, и тоа е пак тоа е најголем проблем за Македонија, да бидам искрен. Бидејќи ние не можеме да развиеме, што ние не можеме да развиеме сега не знам некаква индустрија да произведува, не можеме да конкурираме Тојота или Volkswagen да го направи, ама мали бизнеси што ќе бидат двигатели, отворена економија. Ние сме на 12 сати вожни од центарна Европа, од Германија. Тоа, добро, тоа... ама зошто е така тоа, Бојаджиев? Не можеме да разминам, бидејќи сепак кој ќе се види тимот, да речеме, на луѓето, еве и во оваа влада, не е битно, сега разговараме за оваа влада. Таму сепак има доволно луѓе кои што доаѓаат од приватниот сектор, да не кажеме во овој Заев кој што е премиер. Да, не може да го империја на приватни компании за кои инаку е цело време обвинуван и така натаму заради мешање на па од друга страна повторно еве гледаме имало 2000 луѓе кои примаат плата не одат на работа, не ги отпуштаме, ќе им најдеме место да ги сместиме, да ги удомиме, да искрено да било не може да го сватам тоа. Јас искрено во со претходната влада, да речеме, ние бевме од ретките што упорно ние ги добивме на Уставен суд кога ова не дава субвенции за нашите студенти да се возат во автобуси во најлошото време на ВМРО, ние да биде на Уставен суд и го добивме. Испада дека сме добили одлуката што важела за таа година. Следната година пак град Скопје па се донел субвенција, пак вика се државните. Сам не знам, Бевка игра началник, оди тој од приватен бизнес, адвокат, вели да, знам дека се управо, ама немаме пари. Па како може да немаме пари? Приватниот бизнес е 3% од севкупното образование. Например, не е тоа... Сепак е сваз на ментална свест да се смени дека нема приватно и државно, големо и мало, има... Успешно и неуспешно. Успешно и неуспешно и сите сме пред законот еднакви. Ако се вратиме пак плаќаат даноци. Ако се вратиме пак на банкарскиот сектор, у Македонија ви имате мали установи институции како на пример Штеделница Можности што работи перфектно и имавте многу поголеми што работат не толку добро. Да. Така да има добри и лоши, да. Тоа е приказното. Добро, Бојаджиев, бидејќи немаме уште многу време, на крајот сте оптимист во сега добро, овие радикални опции песимизам, оптимизам, тоа обично е рискантно. Ја секогаш преферирам рационализам и она што е. Но сепак да ве прашам, гледате со
со подобри очи на следната година. Мислам, тешко е да биде полошо од оваа, кој знае, може би, може да биде потока. Да, како би. Но имате оптимизам дека има капацитет во Македонија да се надмине ова што се случуваше оваа година? Сигурно има, тука немам дилема, само треба да завршиме со ова, со пандемијата, да заврши оваа приказна и да почнеме рационално да гледаме нејзината малце да се стишат емоциите со сета политичка работа што се случува и тоа е тоа. Ние немаме ништо друго освен да направиме подобро место за живење, зашто сме до ова. Неодамна излеговте со еден прекрасен текст во кој што тврдевте дека без разлика на проблемите со Бугарија, Македонија има европска агенда која мора да ја исполни дури и независно тоа дали почнала преговори, дали отворила со. Немам дилема, се сеќавате кога се растори Југославија, политичката елита во Словенија почна со кампања Европа здај, Европа сега. Ние едноставно немаме друга дилема, освен да се спремаме самите себе како да преговараме со некоја другата страна. Може би треба и таков сценарио да се направи, да преговараме од другата страна и да се подобриме, бидејќи преговорите со Европска унија не се ради Европска унија, него ради нас. Кој ви каде имате, кој ви забранува да имате чист воздух, да имате независно судство и да имате слободен систем на еднакви права и граѓани. Не се работи за забрана, може би се работи за капацитет сами да ги направиме тие работи друго. Без притисок. Да, зошто ни треба притисок? Да, па добро, едно е нема друго, а второ треба самите да го правиме. На крајот имаме многу пријатели во развиените земји, и Италија, и Германија, и Холандија ние голем поддржувач. Сигурен сум дека може да помогнат со ноу-хау, со консултантство ако ние се подготвиме на таа приказна и на крајот да не изумиме, има една реченица која што Пендаровски ја каже на едно предавање беа со американската амбасадора на American College, што е многу едноставно, вели, не постои држава која што е демократска, каде што има владеење на правото, а што не е богата. Да. Така, независно од ресурсите, независно од големината, примерно е Швајцарија, Холандија, значи географски природно има многу помалку ресурси, не знам, од Русија, например, а се многу поефикасни економски и како цивилни општества. Така да. Професор доктор Маријан Бојаджиев од Американскиот универзитет во Скопје коледж, благодарам ми за ова инспиративно гостување. Ќе се видиме ние следната година, најверојатно со надеж без маски, па убаво да се исприкажеме за се она што не чека таа година. Да. Благодарам.